Првенствено, дозволете ми едно мало објаснување дека процесот на ветинг кој што го предлага Демократската унија за интеграција и така наречениот процес метла на Социјалдемократскиот сојуз немаат ништо заедничко и се сосема два одвоени процеси. Ветингот е дел од процедурите на ДУИ кои што беа усвоени на Централното преседателство, при што беше формирана работна група од 4 подпреседатели, 2 секретари на партијата, со задача за целосно зачленување, ново зачленување на членството на Демократската унија за интеграција, одржување на Конгресот на жените и на Конгресот на младите, кои што веќе ги завршивме како процеси, и потоа постапување по регистрацијата на членството во внатре-партиски избори во местните заедници, ограноците, па се до Централен совет и Конгрес на кој што би се избрало новото председателство и председателот на партијата. Во целиот овој процес наметнавме процес на двоен ветинг. Првиот ветинг е ветинг за зачленување во рамките на Демократската унија за интеграција. Не мора да значи дека ако го пополниш формуларот за зачленување, автоматски стануваш член на партијата. Тоа значи дека процесот на ветинг ќе биде проверка на секоја една апликација за членство со местните наши заедници и со заедницата која што таа личност треба да ја представува. Ако има нешто спорно во кариерата, во професијата или во активностите на било која личност, таа апликација ќе биде одбиена од страна на ова работно тело кое што ги одвива внатрепартиските избори за членувањето на партијата. Тоа е првиот степен на ветинг. Вториот степен на ветинг на кој што мислам дека повеќе се реферирате, е институционалниот ветинг. Стремиме со законско решение да формираме регулаторно тело во државава, која што ќе ги проверува сите тие личности кои што стремеат или се предложени да обавуваат јавна служба. Било тоа да е пратеник, министер, градоначалник, директор, државен секретар, заменик директор, советник, било која јавна служба да биде проверена пред да биде изгласана или именувана, пред да биде избрана или именувана. Преку ова регулаторно тело да се води со посебна даночна постапка, да се води во антикорупција, во обвинителство, во судство, во било која инстанца која што ќе гарантира дека човекот кој што ние ќе го изгласаме во собрание или во влада за да ги представува и да им служи на граѓаните, е кристално чиста личност без никаква дамка до тој момент во неговата или незината кариера. Уште вчера започнавме пишување на предлог закон кој што може да наликува на комисијата на лустрација, но не по карактеристиките што ги имаше комисијата за лустрација, но може да имаме комисија за ветинг за избрани и именувани лица во Република Северна Македонија, кои што пред да стапат на должност ќе мора да ја докажат својата чистота, ако може така да се изразам, пред да бидат избрани. Само да прашам, ќе важи ли ретроактивно и дали вас ќе ве упфати или не? Мене лично? Вас како пратеник и други пратеници? Да. За ретроактивно, велам се уште вчера започнавме да го пишуваме предлог законот, не верувам дека би било ретроактивно, не знам дали има законска таква можност, но секако од денес па натаму нека започне од мене.